Почитувани пријатели, имам големо задоволство да ви понудам кратка сторија на нашето духовно патување на островот Крв со една единствена цел да се поклониме на светите и чудотворни мошти на Свети Спиридон. Голема група на верници од Македонија, над 100 луѓе, пристигнавме на островот Крв во храмот каде се наоѓаат неговите мошти. Принесовме телесен труд со целоноќно патување за да бидеме рано наутро на литургија во храмот. Јас верувам дека од овие мали видеокадри вие може да ја почувствувате духовната радост на поклониците. А кога душата и сите телесни сетила ќе се наполнат со таа силна радост, таа наликува на изворчиња од кои потекува толку многу љубов, која имаш потреба да ја дадеш секому, а насмевката однатре е толку силна што не соодвествува со напорот на телото кое бара пак сила да го издржи подвигот, и тој извор го наоѓа секако во средбата со светиот старец, поклонувајќи се на неговите свети мошти, во божествената литургија, која во моментот имате можност преку мали кадри да ја проследите, и на крајот од нашето поклонение, секако и од текот на литургијата, средбата со Христа преку причестувањето со неговото тело и крв. Моштите на светителот низ векови до ден денес го прославуваат Бога со многу чуда. Јас од се срце посакувам сите наши молитви да бидат услышани и да вродат со плод за здравје и за спасение на сите и за се. Не може да не му се израдувам на ова мало гулабче, кое како благовесник шеташе меѓу нас и како да преносно беше претставник на сето чудо и на сета благодат од храмот, од литургијата, од светиот старец. Морам на крајот да потенцирам дека ние македонците многу го почитуваме Свети Спиридон Чудотворец, веруваме во неговото посредништво и затоа секогаш се полнат автобусите кога посакуваме да одиме и да му се поклониме. Благодарност кон Свети Спиридон Чудотворец, кон свештенството, кон мештаните кои каде и да придевме беа љубезни и со многу љубов кон сите нас и кон Бога. Слава ти, Боже.